Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Куманово во рамки на проектот „Спорт да, дрога не“ организираше турнир во мал фудбал кој се одржа во спортската сала на основното училиште „Фаик Коница“ во село Слупчане. На турнирот учествуваа ученици од сите основни училишта од општина Липково, а најдобрите добија пехари. Од Одсекот за превенција при СВР Куманово истакнаа дека се во постојана комуникација со општина Липково, Локалниот совет за превенција, училиштата и сите други надлежни институции за превенција, односно едукација и подучување на младите за безбедност и заштита во сите области. Најистакнато е делот на превенција од злоупотреба на дрога, каде што денеска се реализира уште еден успешен настан, турнирот „Спорт да, дрога не“ во мал фудбал. Учествуваа машки и женски екипи од сите основни училишта од подрачје на општина Липково. Символично, значи, доделени се пехари за освоени места и секако мајци како дресови на секое училиште во знак на потсетување, нели, на ова зло на кое што ги засега и младите и повозрасните и, нели, јакнење на свеста кај сите за превземање на мерки за безбедност и заштита на младите. Во рамки на оваа паралелно се превземаат и активности од проектот „Правна социјализација на млади“, каде што покрај злоупотреба на дрога опфатени се и други проблеми кои што ги и теми засегаат младите, носење на недозволени предмети во училишта, врсничко насилство, злоупотреба на социјалните медиуми. Одсекот за превенција паралелно покрај на подрачјето на општина Куманово презема превентивни мерки за сите останати општини кои што ги покрива.